По повеќе од 60 години традиција, Македонија може да остане без саемска манифестација. Една од најстарите саемски средби, Технома, по 43-ти пат се отвори во салата Борис Трајковски, наместо како досега во саемските хали. Проблемите започнуваат уште пред 16 години со приватизацијата на саемот, која е единствена компанија која има лиценца да организира саемски манифестации, да ги поврзува компаниите во рамките на домашното стопанство, но и уште позначајно да ги поврзува и представува и надвор со останатите компании преку разни соработки со други саемски манифестации. Не постои држава која нема своја саемска манифестација, иако новиот собственик на саемот побара локација за нови хали, владата стои на располагање да помогне да се најде решение. Посочи вице-премиерот Анјушев на прашање ќе остане ли Македонија без саем. Компанијата својот имот го заложила во банките и при тоа превземала некакви кредити кои што не можела да ги ажурно сервисира. Нормално банките за да ги заштитат своите интереси и да ги заштитат депозитите на граѓаните од кои што се финансирале тие сделки, они во извршна постапка имотот го продале. Така да владата апсолутно нема никаков капацитет, нити право, нити позиција од која што може да се меша во таквите односи помеѓу правните субјекти во Република Македонија и банките. Да се прекине спекулативни мрежи на социјални мрежи дека саем у Македонија нема да има саемски активности, како тоа може и главен град и држава да биде пресе. Саемски активности ќе проложат и у наредните години. Саемот уште во 2001 година е приватизиран и беше во собственост на ЕРА групацијата од Велење. Со најави дека ќе никне ЕРА Сити, се заложил имотот и се подигнале кредити, од кој остана само ископана голема дупка покрај саемските хали. Имотот сега банките го продале на компанија од Албанија, која најавува градба на голем трговски центар и стамбени објекти на локацијата на старите саемски хали.